Патка, види на алтарот, Букефал го објавиле. Како го сфати дека е Букефал, бе? Да, поле на Александар Македонски е. Е, според тебе, ако е на Александар Македонски, мора да е Букефал. Така и пошто е во Прилеп, може да и Шарец да биде. Може. Ами кафени се коњи, бе. Букефал бил црн. Да, бе. А овие си се некои наши локални. Ти дали ќе познам уопште? Ај. Локални се, право си. Локални се. Ми за шо ни се? Ми се за решавање локални проблеми. Полицијава коњница, да. Може и тоа, а? Е, кај ќе најдеш полицаец што знае да јава кај нив бриги? Да, бе, батка, право си. Да. Ми за шо може да биде? Да не се за јавен превоз еколошки. Да, бе, не, дека ќе воведува еколошки јавен превоз. Да, може ќе му врзаш некоја кочија поголема и... И од каде баре кочија во Прилеп? Не се ни за тоа не се. Не, не ќе да се. Шо може да биде, бе? Ми текна. Може му се земени за на гробишта да ги носат, да ја пасат тревата, оти не стасува, минатиот празник нема ја стасано да ја доискосат. Не, бе, валјда веќе му е искосена, е, пак и ти одамна беше, тоа не заебавај, пак и глупости. Еј, мене ми текна. Не знаеме за шо се, ама ние можеме да му најдеме работа. И да, додуша работа ние да ги решаваме ваквите работи ние во општина. Е, така. Ќе се збратиме со Битола. Шо има врска коњеви со Битола, како ќе се збратиме? Е, па, од нас којноите, од нив пајтоните. Да, бе, уба идеја. Сега, ако не ја збратиме Битола, никош. Ајде. Оди. Палам колата, одиме, ајде. Ајде.